Утре со владиниот авион во Македонија ќе биде вратено младо момче кое се здоби со тешки повреди на вратните пршени при спуштање на воден тобоган во Турција. По барање на неговото семејство, владата и Министерството за здравство организираа итен медицински транспорт за негово безбедно враќање и продолжување на лекувањето во земјава. За време на транспортот, пациентот ќе биде придружуван од специјализиран медицински тим од Арилуц, при што се обезбедени сите неопходни услови за безбеден медицински транспорт. По пристигнувањето во Скопје, пациентот ќе биде преземен од тимот за спинална хирургија на клиниката, каде што веднаш ќе биде хоспитализиран и ќе му биде обезбедено на тамошно специјалистичко лекување, медицинска нега и соодветна рехабилитација, соопшти од Министерството за здравство. Во тек се последните подготовки за транспортот, потврди првиот човек на СОЗР за Сител. Практично во текот на утрешниот ден на барање на Министерството за здравство и на Фондот за здравство ќе биде пренесено лицето кое што извршило некаква потреба во Турција Кушадаси. По координација со здравствените власти на Турција дозволено е да лицето можеме слободно да го транспортираме со нашиот владин авион, односно со нашиот патнички авион може да се транспортира до Македонија. Томовски додава дека на државата е потребен поголем авион. Јас често пати сум го говорил ова во јавноста дека на Македонија е потребен поголем авион, пред се за владини потреби, поголем авион кој што ќе може да поддржи и медицинска опрема, бидејќи овој не поддржува медицинска опрема, кој што ќе може да се трансформира во медицински авион и ќе може да го користиме и за повредени патници и за транспорт на други патници кои што заглавиле некаде. Владиниот авион и претходно бил користен за итни хуманитарни мисии, меѓу кои за евакуација на македонски државјани од кризни подрачја. Габриела Лескова, Сител телевизија.